Добро утро на сите. Бидејќи имаме кворум, сметам дека можеме да започнеме седницата. Комисија за спорт, продолжение на комисијата во петокот. Дневен ред, програма за активности во област на спортот и младите во општина Битоло за 2023 година. Побарање на советникот Бојан Бојковски, беа повикани директорот на кошаркарскиот клуб Пелистер и директорот на фудбалскиот клуб Пелистер да образложат планот и програмата за наредната 2023 година. Ќе започнеме со тука е директорот на кошаркарскиот клуб Пелисе Ѓорѓи Анакиевски. Ќе го замолам да образложи. Благодарам. Добро утро на сите. Јас сум генералниот директор на кошаркарскиот клуб Пелистер Ѓорѓи Анакиевски. Планот и програмата на КК Пелистер за 2023. Планот и програмата на КК Пелистер ја предвидува работата на клубот, реалните можности и амбициите на првиот тим, на младинските категории, како и на ново формираниот женски сениорски тим и М14, тие се натпреваруваат во кадетската лига. Клубот планира и ќе работи на тоа преку овозможување на максимално оптимални услови за тренинг, редовна исплата на плати кон играчите и останатите вработени во клубот да обезбеди висок пласман во разигрување на плейофот на домашно првенство, но исто така и да стигне до плейофот на регионална АБА-2 лига. Секако, досегашните резултати ни дават легитимно право да се надеваме на тоа. Исто така, планираме, како и досега, да обезбедиме максимални услови за младите категории, со што би продолжили со успесите во младинските лиги и тоа. Обезбедување на потребната опрема, редовни тренинзи, 5 пати неделно, плюс надпревари, обезбедување на тренери, обезбедување на превоз и храна за гостински надпревари. После 5 години пауза, во септември ова година повторно е формирана женската кошаркарска сениорска екипа, која се натпреварува во Прва Б Македонска лига, како и М14 женска екипа, која исто така се натпреварува во кадетската лига. Целта на клубот е да ги обезбеди сите потребни услови за овие две екипи, како и навремена исплата на платите за сениорската екипа. Клубот максимално ќе работи на тоа сениорскиот женски тим што поскоро да се пласира во Прва А Македонска лига. Сите знаеме клубот во каква ситуација беше, многу голем долг не остави. Се трудиме да го вратиме. Фала за поддршката од советниците за спортот, посебно за кошарката. И на крај сакам да кажам дека да нагласам дека клубот е особено ангажиран во остварување на соработка со некои компании во вид на спонзорство, со што би се намалил финансискиот терет на општината. Ви благодарам. Благодарам. Сакате прашање или да се адов? Здраво. Благодарам за присуството. Ме интересира како е соработката со Општина Битола и дали сте задоволни од поддршката од страна на градоначалникот и од страна на Советот. Фала. За соработката со Општината сме задоволни. Се што е договорено е исполнето. Пак ќе се навратам на долгот кој не оставија голем долг. Нешто вративме за во наредна година 2023-та ќе се потрудиме да вратиме цел долг, пошто има многу закани, има многу тужби, колку што можеме држиме. Тоа е. Други прашања? Повелете Корлевски. Рековте редовно исплати за доволниста од општината. Дали е точно дека пред некој ден му сплативте две плати, односно се должат две плати на кошаркарите?
на сениорски омашки тим? Може. Извини, не те слушнав. Дали е точно дека почекавте граначалникот да дојде од Франција од Дижон за да му исплати две плати, да даде одобрение за исплата на две плати кои што му се должи, значи нема ја земена плата од септември месец кошаркарите. Октомвриската и ноемвриската плата му се должеше на кошаркарите. Дали е точно или не? Октомвриска малце закаснивме, иначе не се борчеа две плати. Се борчеше една плата, ама се стабилизира. Имавме мал проблем со ваучерот, ама го раситнавме скроз и тајто. Добро. И второ прашање, колкав е буџетот на клубот за 2023 година? Буџетот за 2023 не имам доволно информација, пошто во саботата се врати во Златибор, а тоа ќе го направиме да се консултирам со книговодството и за наредна за наредно гледање дајдење тука ќе биде се образложено. Како ќе ја гласаме ние денес програмата за спорт, ако не го знаеме буџетот на кошаркарскиот клуб? Може вие ќе речите 60 милиони денари ни требата, програмата е 37. Пример. Пример е. Значи, спрема ланската сезона, ние што правевме за оваа сезона е на пола. Колку беше ланската? Околу 700.000 евра. Денари? Евра. Евра? И исплата на сениорската екипа на плати, бидејќи 5 години немало, како што рековте, екипа, сега имате купено женски кошаркарски играчи или младинските се на платен список? Само женската сениорска екипа е на платен, пошто не можевме чупе да најдиме, никој не се нафаќаше. И сакавме да малце да е крајниме, пошто 5 години немаше женска кошарка. Беше изгледа намерно стопиран или не знам од кој причини. Значи, тие се наши битолченки или се купени играчи? Да, наши битолченки. Сите се од Битол. Благодарам. Јас имам едно прашање. Дали во овој момент му се должи финансиски средства на некој од играчите? Или е се исплатено до овој момент? Не зборувам за ланските плати, каде што имаме долгови, него за овие од почетокот на сезоната до денешен ден. Дали на некој му се должи пари? Од почетокот на сезоната на ниден не му се должи пари. Благодарам. Се е исплатено. Благодарам. Добро. Колега Корлевски. Са мене ме интересира, вие како спортски директор, кажавте дека сте во клубо, која е вашата визија за клубот? Значи долгорочна и мисијата до крајот на сезоната. Мојата мисија во клубот е да бидиме во, се надевам да повториме ланската сезона да играме финале, да во АБА 2 лигата да го играме тој шести балон, да влеземе во први 8, по Боже здравје, не знам, па во први 4. Младинските екипи да котират чо повисоко, имаме добар резултат до сега. И се надевам женската исто кошарка да биде во прва македонска лига. По Боже здравје, ако можеме од негде да излечиме барем една титула. Благодарам. Колега Корлевски. Не, извин. Петар. Добро утро на сите. Имам прашање до представникот на кошаркарскиот клуб на Пелистер. Дали за 2023 година кошаркарскиот клуб е планирано да функционира од средства само од Општина Битола и ваучерите кои му следуваат од Агенцијата за млади и спорт, или веќе преговара или има склучен договор со некој дополнителен спонзор кој би го финансирал работењето на КК Пелистер? Кажав пред малце дека работиме за соработка
цело време договараме со некои компании во вид на спонзорство и се надевам и сум сигурен дека ќе успееме во тоа. Само да не веди крп на општината и за агенцијата за млади спорт. За да имаме на добра квалитетна квалитетен клуб. Моментално дали има склучено некој договор за спонзорство и колкав процент од буџетот на КГП Листа? До сега спонзорство имаме од Булевар. До сега. Тоа е тоа. Благодарам колега Корлевски, така? Почитувам директор, ме интересира од овие премиите што беа за ланската година за освоеното второ место, значи во плейофот со разигрувањето за земјите, пошто беа кажани дека ќе бидат дека има премии. Дали тие му се исплатени или тие се должат? Се не бевте во тој дел, ама дали имате информација околу таа работа? Премиите не се исплатени. Премиите не се. Значи тие се делот, мислам, долго што треба да, да се. Благодарам. И едно прашање за... до представникот на... Мислам, од Обштина Битола, така паралелно, бидејќи и таа година. Почитува на представничке, бидејќи ги неаме таксативно обично, бидејќи правиме ребаланс за сумите, колку од прилика имаме предвидено за професионален спорт, кошарка, исто стануваат кошарка, ракомет, фудбал, 15, мислам 8 за фудбал и 4 за кошарката или имаме некоја пред нами? 15, да, за да. Договор имаме со ракомет веќе. Добар ден од мене, почитувани советници, почитуван председателе. Во делот на професионален спорт се планирани 28 милиони денари. Со тоа што во содоставувањето на програмите од страна на фудбалскиот клуб Пелисте Раде Битола и од страна на кошаркарскиот клуб АДЕ Битола, ние ќе ги разгледаме, односно вие ќе ги разгледате комисијата за спорт и млади и тогаш ќе се утврди. Инаку во делот од 28 милиони денари, знаете дека со договор се веќе 15 милиони резервирани за Еврофарм Пелистер, значи останатите средства треба да се поделат во зависност од програмите, во зависност од комисијата на останатите две акционерски друштва. 28 милиони е прашањето врче. Мене ми прашањето, значи, остануваат од 15, од 28-те, 15 се резервирани за ракомет, остануваат 13 милиони денари или 211 000 евра. Е, сега овие треба да ги поделиме по пола на двата, и на кошаркарски, и на фудбалски. Фудбалскиот има амбиции за прва лига и го прави тоа, а кошарката веќе, наистина, си тера онака го шо е добро. Дали ќе ги реализираме плановите? Тоа е прашање нас кое што треба да го дискутираме после на говорница и да побараме ако може. Да, да, во март месец стигнува и тој во учерот мислам дека може да, нешто да се покрие од него. Сега ќе видиме во колка физност ќе биде, не знам. Мислам дека игравме АБА 2. Да, кошарката ќе биде поголем апсолутно бидејќи АБА 2 се играше и лани за тоа. Ја втора година АБА лига има репрезентативци така натаму за разлика од претходната година кога што не беа вклучени тие работи, меѓутоа да. Мислење еве некој сето. За ваучерот треба да биде минимум како дека играме АБА, дека имаме репрезентативци. Од прилика се велам 160-170 000 евра. Моја предпоставка. Може нема да видим. Што ова година најавата, како што слуштавме претходно кај со Гордана бевме на една трибина, ќе оди преку ИАП, значи нема поќе ти работи директно. За млади. Значи, да не бараш. Да, не, ќе оди преку фирми, меѓутоа ИАП ти ги бара фирмите, да, не мора самиот клуб да бара фирми, него преку. Што е најтешка да работа за клубовите околу таа. Агенцијата за млади спорт е поделена на две рати. Прва рата, не знам, март, може февруар, не знам кога. 50-50, на два пати ги префрлат. На два пати ги префрлат. Како научен мојсторски, што ни објасни, мислам, бевме на трибина, рече дека еднаш 50-насто, уште еднаш 50-насто ќе биде префрлено во текот на тековната година, сезон. И треба да видиме, да работиме многу со женските екипи, пошто многу крева во учерот.
особено со женските екипи. Благодарам. Уште некој? Тогаш ако нема уште прашања, го замолувам директорот на фудбалскиот клуб Пелистер да се произнеси по неговата програма за работа за тековната 2023 година. Благодарам. Добар ден на сите. Вака видите планот и програмата на фудбалскиот клуб Пелистер е сличен на ланскиот, затоа што лани имавме намера, кога влеговме, скенировавме ситуацијата во клубот. Видовме, како што каже се советникот за кошарката, колку се должи спрема играчи што остана во клубот и колку реални побарувања имаше од некои предходно што давале, вложувале во клубот. Значи, прво и основна цел ни беше стабилизирање на клубот и враќање до вербата во клубот. Сега, Пелистер, знаеме какво име беше фудбалски во Македонија, па и во Југославија, респектабилно, почитувано, и нормално играчи излегува од школата на Пелистер. Значи, како се случува, како се враќа до вербата во клубот? Значи, кој вие што сте биле во клуб, без разлика кошаркарски или како да е друг, знаете како гласот се шири многу брзо меѓу другите клубови. Значи, дојдам во една ситуација, не сакам да понижам никој клуб од Македонија, од мало град, место од Македонија, што размислува дали да остане во Саса или да дојде во Пелистер. Значи, тука одма гледаме дека клубот е дојден до ниски гранки. Со влегувањето, со преземањето на клубот од Обштината, се вратија тие плати, се платија долгот кон играчите што беа предходната година и клубот веќе не почна да си тековно да си работи. Меѓутоа, ние од тој момент до ден денеска редовни имаме исплата кон фудбалерите и кон сите во клубот. Меѓутоа, многу важно е што паралелно со се тоа ние и враќаме долгови што ги има клубот. Значи, во обштината кога го презема клубот, нормално ги презема и долговите. Например, не дозволивме да дојде ниеднаш до блокада на сметката или до тужби. Со неколку фактори, субјекти и правник, направивме и договори и ние месечно во секоја прорачунка имаме и плаќаме, враќаме делот тие долгови. Значи, со ова сакам да ви кажам, да ви се јавно да ви се заблагодарам на Општина Битола и на сите советници, затоа што очигледно дека имате големо разбирање за спортот и очигледно и голема љубов, чим толку реално, максимално ги поддржувате сите клубови во Македонија, колку што сум ја запознат. Во Битола, мислев. Нашата програма, план е на Пелистер да се лани кога влеговме, Пелистер веќе беше испаднат, не можевме никакви шанси, немавме да се спасиме. Меѓутоа, пробавме во купот и стигнавме до полуфинале, не успеавме да стигнеме до финале, а то финале носеше многу бенефиции, нарочито на финансиски план. Клубот Пелистер голема внимание обрна и на школата. Школата си функционираше и предходно, меѓутоа ние знаеме дека една организација, една спортска екипа мора да се добро организира за да се врати на старите патеки. Пелистер беше во една ситуација, Пелистер имаше 11 играчи во А селекцијата што играше во тој момент. Значи, во последните години све помалку и помалку. Меѓутоа, еве веќе за година дена се очигледно дека се гледаат и резултатите. Лани бевме негде на средина на табелата, а сега веќе во школата сме во горниот дел, со една екипа сме и прваци, кадетска мислам, и без пораз, така да резултатите ова нема да дојдат одма во секоја работа. Значи, тоа е процес, создавање на играч е процес. Не може за од денес, нарочито во фудбалот, ти да ги купиш и најдобрите играчи 10, не значи дека имаш најдобра екипа. Во сениорската екипа ние одевме на некоја идеја да ги вратиме битолските играчи, прволигашки, што играат низ Македонија, тие што играат надвор реално и не можеме да ги донесеме.
тие затоа во предниот летниот преден рок донесовме 10 играчи од Битола. Сепак мислевме и малце и локал патриотизам да поработи кај нив. Друго е да играш со својот тим, друго е да си професионалец во друга екипа. Така да за да бидеш конкурентен, за да бидеш конкурентен за влез во прва лига, мораш да донесеш прволигашки играчи. Затоа што а прволигашките играчи на некој начин треба да бидат платени исто како другите. Меѓутоа во фудбалот има неколку екипи во втора лига моментално што имаат големи буџети, најмалку колку нашиот, и затоа сме во тие четири екипи се кандидати за влез во лигата. Реално бодовно може да малце заостануваме од тоа што планиравме. Меѓутоа во спортот се случуваат и такви работи и мислам дека со една селекција ти не можеш да го погодиш правиот тим. Значи мора уште еден преводен рок и уште еден за да си ги најдеш анализа, си направиш да си најдеш кај може да се поправиш. Мислам дека реално сме во игра за враќање во прва лига. Меѓутоа нас ви кажав, најважно ни е стабилизација на клубот, да не се повтори уназад 10 години Пелистер влези во прва лига и излези. Значи ние сакаме еден стабилен клуб кој ќе оди чекор по чекор, ќе се стабилизира, ќе се врати во прва лига и веќе да се бори за Европа. Затоа што знаеме дека во фудбалот со излез Европа значи и само финансирање. Не сакам нешто да значи кон другите спорти, меѓутоа вложен и тука се работи паралелно да се најде спонзор, односно партнер со општината, газда, затоа што во фудбалот можеш вложените пари реално да си ги вратиш, меѓутоа треба прво да се вложи за да се врати. Друго сакам да кажам дека клубот најдобро е да полека чекор по чекор да ги направи сите организација како што треба, затоа што и доколку би имало заинтересирани партнери, сите сакаат организиран среден клуб, никој не сака да влезе во нешто што не е како што треба. Значи, остануваме со амбициите да се вратиме во прва лига, меѓутоа најважно ни беше стабилизирање на клубот и организација на школата, каде што Пелистер, да повторам, треба да биде некој си Ајакс, а не Реал Мадрид. Пелистер не може да купува само играчи, треба да си прави своји играчи. Значи, тоа да ни биде главната цел. Благодарам, Банчо. Прашања, колеги? Колега Бојковски, повели. Благодарам за присуството. Ова е една од редките програми тука во Советот која што се гласаше до сега нагласно, програмата за спорт. Финансиските средства кои што ги одвојуваме како општина, може да имам направена анализа на другите буџети на општините, меѓутоа мислам дека ретко која општина одделува толку финансиски средства по однос на професионалниот спорт. Ме интересира кои се плановите за Пелистер оваа сезона? Дали планирате само стабилизирање на клубот и останување во втора лига или амбициите се прва лига? Благодарам. Да, прашањето е што секој нормално, што секој битолчен си го поставува. Значи, кажав дека ние уште во најавата, кога ги земавме овие играчи со прволигашки искуство, 10 битолчани можам да речам, ние нормално дека главна цел ни беше враќање во лигата. Значи, амбициите се враќање во лигата. Меѓутоа, сакам да кажам дека сите други работи мора паралелно да се бркат, да се работат, за да не биде случајот наш во многу викам, во предходните години и случајот на победа. Лани влезе, се прошета во втора лига, ете, а сега ќе испадне. Значи, тоа, ако ни се случи, ништо не сме направили, сме изгубиле 2 години. Тоа е моје мислење. Мислам, јас борам овде, како пораенше спортиси, што сум цело време, цел живот во спортот, значи, ние мора да направим малце подолгорочно да одиме. Јас, мислам, ни својата кариера сум видел многу случаи, така да сум се чудел како некој вложува одгромни средства, конкретно за Унион Берлин, и смувам, нема да влеземе, зошто се вложува толку пари? Вика, една година, две, трета да влезе, све ќе се врати. Значи, јас кажувам дека преку фудбалот
многу може да се пари, да се вложените пари најлесно може да се вратат. Јас само еден ко пример сакам да кажам, две наши деца, деца ги викам затоа што едниот беше 18 години, Михаил Талевски, и едниот е, сега не ми текно името, ќе ви го кажам, Усни, веќе отидоа во други клубови и ФК Пелистер за тие деца си наплати средства. Затоа што на име на тренинг компензација, завршениот договор на Усни, не може да го задржиш, пошто нема договор, меѓутоа УЕФА ги штити клубовите, малите клубови, и на име на тренинг компензација клуба што ќе го земе мора да плати. Ако требаше да оди во Швајцарија, бевте лани запознати за тој случај, Тун требаше на Пелистер да му плати 480.000 евра. Така УЕФА вика, ние не бараме пари, нема ни право да бараме. Ама има некои стапки, во зависи во која држава оди, во која лига. И, значи, нормално, ако оди во Македонска втора лига, како што отиде, клубот, Воска од Охрид, он е нас конкурент за влез, си плати околу 18-19.000 евра и сад таа ги има правата на него. Меѓутоа, ние не диктиравме цена. Сакам да кажам, зборот ми беше дека 20.000 од ев, скоро 20 се наплатени од него. Клубот, значи, години вложувал и се наплати. За Михаил Талевски исто така, тој дете на Пелистер, беше во неколку клуба и отиде во Осијек. Исто му заврши договорот, по тренинг компензација, околу 30.000 евра. Добро, сега знаеш како ние не сме во ситуација да диктираме многу правила. Договорено на три рати, едната рата уплатена и, што е најважно, кај него имаме, тој голем талент, според мене, имаме од наредни трансфери до 23 години. Значи, доколку тој хипотетички направи милионски трансфер во Италија, Пелистер ќе добие 600.000 евра или 200, да речем. Само да кажам дека... Значи, на име на продажба, што не е нешто премногу вложено, нормално дека е вложено некои други таленти заради тие деца што се форсирани, не успеале, и тренинг компензација усвари тоа значи. Значи, за две деца ние сме добиле околу 50.000 или треба да земеме реални пари. Само да кажам дека многу, ако се работи правилно, за неколку време, да се самофинансира, треба да веќе издадеш во Европа, како што беше Вардар пред неколку години, па се не сакам да кажам, од Лига Европа влезе, па парите одеа во ракометот на Вардар. Сакам да кажам дека има реални шанси да се заработува. И јас од секогаш сум велел дека вака општина што се грижи за клубовите, и сварно немам видено друга општина волку да се грижи за клубовите. Значи, ова искрено го кажувам. Сакам да кажам дека тоа за мене е преодно решение. Доколку не се најде, треба се најде спонзор, газда, па некако како ги се ги договорите врските, тоа е веќе ваша работа. Значи, да скратам, да се вратам на почетокот, Пелистер има амбиции да се врати, не смееме да се откажеме, затоа што све е реално, 4 бода се воигра, тоа се еден надпревар и пол, да речам. И ние планирани бодо изгубивме, така да секој може. Благодарам, Банчо. Колега Михајло. Само кратко, дали во моментов има некој потенцијален инвеститор, или што би рекле по-битолски, има некој муавет дека некој е заинтересиран да вложи во клубот? Па вака видете, ние ги користиме и некои наши познанства и пријателства за да презентираме што може. Нормално секогаш ги упатуваме на општината доколку дојде до нешто конкретно, затоа што општината е собственик и треба да си се преговара за околу сите други работи. Ние само да го насочиме кај треба. Имаше некои, ај са турци да речем, други инвеститори од Турција, меѓутоа јас колку што разбрав, имало такви во други клубови, и тоа поеќе за мене, дојка не дојде све на хартија и на договор, тоа е, да. А јас и кажувам дека тоа е единствениот мој размислување, дека единствен начин е барем да биде партнерство некое, за да и тие да си го најдат интересот. Само кај нас спорт, фудбалот не се гледа како бизнис. Сегде треба да се гледа, мислам, треба да се гледа, сегде е бизнис у ствари. Еве, сами знаете, пратите, јас мислам, не ви кажам ништо ново. Кога ќе дојдеме на тоа ниво, или барем, добро е да одиме напред и напред. Да стигнеме до некој ниво. Затоа што ви кажав, многу се големи УЕФА и проекти можеш, планови, ФФМ да аплицираш.
со програми за стадиони, за терени. Најважно за мене, најважно, многу е важно терените. Таму се прават играчите. И имаме ние можност фудбалскиот клуб да добие средства за младинската школа. Тоа се наменски пари, затоа се бора се потрошат наменски, меѓутоа се реални, што може и до година ќе бидат и дуплирани. А ние тоа е за 22-ра. Тоа значи како и ние сме уште како се водевме како прволигаши, значи нашата сума ќе биде дуплирана. Благодарам, Ванчо. Други прашања? Колега Корлец. Ваше размислување е барем на Балканот гледаме дека спортските друштва некако успева, да речем, Црвена Ѕвезда и така натаму. Што би значило тоа за Битола на пример, бидејќи имаме фудбал, ракомет и кошарка и еден клуб реално. Да, тенистер, да, тоа е, така, немаме соперници, да речем, или ривалство како да. Скопје или така натаму, дали би успеал тој проект на долгорочни цени, бидејќи добро кажавте, ние би требало да бидеме некоја база за играчи со дека не се приватизира, додека не можеме сите клубови да ги одделиме наставно слободно да бидат на пазарот. Дали тоа може би решение за наредната година или понаредната општината би можела да го испланира или ние како да би да направиме едно спортско друштво. Тоа како и рака Пелистер на човек кој што се А извини. Вака види, вака јас од секогаш сум викал, сум велел битолскиот свртомалце дека Битола е позната по Пелистер. Затоа што сите битолчани, ако имаат врска со спортот, се чкембари. Значи, сите битолчани се Пелистер, сите битолчани се чкембари. Тоа е нешто слично како Торцида и Сплит. Јас и така го гледам Пелистер. Сите, дека сите индиректно или директно сме поврзани цел град со спортот, без разлика кој спорт. Јас ги сакам сите спортови, знам дека и вие одите на сите спортови. Така да, тоа е добра идеја. Добра идеја. Меѓутоа, ако некој се приватизира, тоа што не знам дали може спортско друштво. Затоа што или да се приватизира цело спортско друштво. Благодарам. Други прашања? Единствено сакам да му честитам на клубовите, искрено и од нас како опозиција, да не се обтергуваат. Да, сакаме резултати сите битолчани, меѓутоа, она што го спомна Иванчо, нека создаваат играчи, тоа само по себе ќе си дое, бидејќи притисокот не може преку ноги, ќе јас да бидам Кирил Лазаров или Иванчо Мицевски или не знам кој, или Антич, така да не им го создаваме притисокот, мојето размислување, ја тука и порака до јавноста, резултатите ќе си дојат, финансиите да се прилагодиме спрема она што ги имаме можностите, реално за да гледаме значи, и светско првенство, меѓутоа и во Македонија, дека клубови изникнуваат од никаде, нигде со големи буџети, така да ќе потрошиме пари, ќе влеземе, да не се повторувам, пак велам со говорот, па да не испадни секоја година влез излези, ќе рече тоа нема стратегија, така да мислам дека редно време е да ја териме таа филозофија која што претходно беше кажен ли таа стратегија, да речем, да не звучам поинаку. И с успех, еве вечер на дербито и на кошаркарите, сем за те нека ни зарадува. Поздрав. Благодарам. А бидејќи нема повеќе прашања, ставам точката програма за активности во областта на спортот и младите во општина Битола за 2020 година на гласање. Да. Долго се гласа програмата сега за спорт. Имам еден предлог јас. Задолжение до вработената што е во општина Битола, да се додаде уште една ставка, поддршка за стрелачките клубови во општина Битола со сума од 150.000 денари. Има тука повеќе ставки, до пред почетокот на седницата да се додаде значи нова ставка, поддршка за стрелачките клубови во град Битола. Имаме Стрелана тука. Се одржуваат многу надпреварувања и мислам дека заслужуваат стрелачките клубови во градот да бидат поддржани. Добро, нека влезе во записник Гордана. Сега е гласа нова, така? Значи, точката
ја ставаме на гласање програма за активности во областта на спортот и младите во општина Битола за 2023. Јас само малку ќе дадам објаснување. Значи, овие 150.000 денари ќе најверојатно ќе бидат од поддршката на стратегијата за млади, заради тоа што се чека нацрт текстот на стратегијата која што треба да биде сега готов и следи јавна расправа каде што ќе се донесува акционен план. Тука имаме предлог за акционен план околу 1.000.000 денари, значи од оваа ставка негде од прилика може да се земи таа за стрелачките клубови, доколку советниците нормално, Бојан, се сложат. Добро, може. Колку стрелачки клубови имаме во Битола? Ние имаме 3 клубови, меѓутоа не знаеме точно, може би во меѓувреме некој друг се отворил, значи од прилика се 3 активни стрелачки клубови. Благодарам. Точката на гласање кој е за, ме молам да крени рака. За програмата? Да, за програмата. Со 5 гласа за, се гласаше точката, дневниот ред е исцрпен и ја прогласувам комисијата за затворање. Благодарам.